Поздрав почитувани гледачи на телевизија 3. Емитуваме вести. Во првиот блок од овие вести ќе проследите информации од нашава земја. По 4,5 години на чело на владата Зоран Заев замина од премиерската функција. Неговата оставка вчера беше констатирана од страна на собранието, а потоа беше испратено формално известување до председателот на државата со што почнуваат да течат уставните рокови за избор на нова влада. Според член 90 од уставот, председателот на државата е должен во рок од 10 дена да го довери мандатот за состав на влада на кандидат на партијата, односно партиите што имаат мнозинство во собранието. Председателот на државата Стево Пендаровски очекува доверувањето на мандатот да се случи следната недела. Тој синоќа во интервју на канал 5 телевизија изјави дека му е потребен уште допис од партијата која има мнозинство за да може да го даде мандатот. Ми треба уште еден допис, кому да дадам мандат. Не можам да нагаѓам. Морам да добијам допис од партија или партии кои треба да кажат ние имаме мнозинство и тој е мандатар. Јас не можам да го дадам мандатот на СДСМ, морам да знам кому го давам како личност, конкретно на некој човек, рече Пендаровски. Според контактите кои се од ТЕК, шефот на државата очекува доверувањето на мандатот да се случи следниот вторник или среда. Според контактите на двата кабинети, мислам дека тоа ќе се случува во текот на следната недела, не само за тоа што роковите течат, туку мислам дека некои нивни партиски процедури се најавуваат за понеделник на вечер, на кои тоа ќе биде дефинирано и може би следната среда или вторник ќе можеме да влеземе во таква процедура давање на мандатот на мандаторот, рече Пендаровски. По добивањето на мандатот, новиот мандатар во рок од 20 дена ќе треба до собранието да поднесе програма и да го предложи составот на владата, а новата влада се избира со мнозинство гласови од вкупниот број на пратеници. За мандатар се очекува да биде предложен новиот лидер на СДСМ Димитар Ковачевски, кој откако би го добил мандатот, би требало во првата половина на следниот месец да ги достави програмата и составот на новиот владин кабинет во собранието. Меѓу првите зацртани цели што ги дефиниравме уште на почетокот на мандатот на актуелното раководство на Министерството за внатрешни работи беше целосната безрезервна поддршка на синдикалното делување преку конкретно интензивирање за нас необходната социјална соработка и партнерство со репрезентативниот синдикат, отворање нови перспективи и можности за конкретни и поквалитетни договарања и решенија со цел подобрување на професионалниот, социјалниот, економскиот статус на сите вработени во нашата институција, истакна министерот за внатрешни работи Оли Спасовски на состанокот на Централниот совет на Македонскиот полициски синдикат што се одржа во Охрид. Според Спасовски, сето ефектуираше со динамична соработка која беше заокружена со подпишувањето на новиот колективен договор, со чии што измени е направен значен исчекор со позитивна рефлексија во однос на синдикалните, социјалните и професионалните права на вработените во Министерството за внатрешни работи. Во однос на одлуката на Кривичниот совет од Апелациониот суд Скопје во врска со притворот на поранешниот директор на УБК Сашо Мијалков, Судскиот совет на Република Северна Македонија информира дека согласно членот 2 од Законот за судски совет, советот ја обезбедува и гарантира самостојноста и независноста на судската власт. Според членот 11 од Законот за судовите, судијата одлучува непристрасно со примена на законот врз слободна оцена на доказите и дека се забранува секој облик на влијание врз независноста, непристрасноста и самостојноста на судијата во вршењето на судиската функција по било кој основ и од бил кој субјект, се вели во соопштението. Од судскиот совет укажува дека судската власт е независна и самостојна, а советот е орган кој постапува исклучиво според закон и не делува под политички влијанија, а истото се однесува и за работата на судиите. Оттаму, врз основа на надлежностите, сите алатки кои советот ги има на располагање во оваа фаза, а со оглед дека судскиот предмет е активен, остануваат интерни за советот. За секоја следна постапка или евентуална одлука, судскиот совет на времено ќе ја извести јавноста, информираат од советот. Марко Бислимовски, председател на регулаторната комисија за енергетика, пред платнето вчера во студио 10 на телевизија 24 рече дека зголемувањето на електричната енергија за 2022 година за домаќинствата и малите потрошувачи ќе биде поголема од 10%. Наспроти тврдењата на министерот за економија Крешник Бектеши дека нема да биде поголема од тој процент. Очигледно е дека ќе има покачување на цената на електричната енергија. Минатата недела трите компании испратија барања. Сите компании ќе треба да излезат од својата комфорна зона, ќе треба да дадат дополнителни напори за да се преживее оваа година. Постои незадоволство кај компаниите, ново кризна година, сите треба да го понесеме товарот.
За регулаторната комисија за енергетика се неприфатливи драстични ценовни шокови, затоа што имаме проблеми со наплатата. Во време на криза сите треба да бидеме солидарни, да се подготвиме за една тешка година. Се уште немаме конкретна проценка колку ќе се покачи цената на струјата. Министерот рече дека ќе под 10%, други велат 70%. Во непријатна ситуација сме затоа што многумина кажува за цената, а регулаторната комисија за енергетика ќе ја понесе на крај одговорноста. Беа тоа информациите од нашава земја. Продолжуваме со информации од нашиот регион. Советот на Општина Центар Жупа на редовна седница даде зелено светло за нацрт буџетот на Општина Центар Жупа во 2022 година. На седницата е нагласен дека нацрт буџетот изнесува 102 милиони денари. На седницата со присуство на владиниот повереник Аријан Ибраим е нагласено дека висината на предвидениот буџет е согласно потребите на Општина Центар Жупа. Од страна на Советот на Општината сме информирани дека предлог буџетот на дневен ред ќе се најде на 28 декември, при што се очекува истиот да биде усвоен. Хуманоста на дебарските иселеници во изминатиот период, но и сега е голема. Со средства обезбедени од иселениците од Соединетите Американски држави се изградени куќи за семејства во тежок социјален ризик кои немаа кров над главата. Обезбедени се разни опреми за институции, доставена е хуманитарна помош за семејства со ниски примања, често пати се обезбедени и средства за школување, а деновиве иселениците обезбедија и средства за трансплантација на бубрек од мајка на син. Како што сме информирани од семејството Байрами во Дебар, група на иселеници од Америка обезбедиле 18.000 долари за трансплантација на бубрег на мајката Суела Байрами на синот Енвер Байрами. Трансплантацијата е реализирана во една болница во Истанбул, така што и дарителот на бубрегот, како и детето што го имаа примено бубрегот, се чувствуваат добро. Семејството Байрами се заблагодари на донацијата на група на дебарски иселеници од Америка и рече дека токму нивната донација го спаси животот на незиното чедо. Да нагласиме дека во изминатите месеци и години е имано и други случаи на лекување на болни, за што дебарската диаспора донираше повеќе средства. И во текот на оваа година има пораст на пациенти кај кој е појавен диабетот. Раководител на Центарот за диабет во Дебар, доктор специјалист Аџија Куртовски, коментирајќи ја појавата на пандемијата и поврзаноста со диабетот, пред известно време нагласи дека пандемијата влијаеше на зголемување на бројот на болни со диабет. Според него во трите општини од нашиот регион, Дебар, Центар, Жупа и Маврово и Ростуше, забележан е поголем број на болни од диабет. Моментално околу 500 пациенти со диабет се на инсулинска терапија, додека околу 2000 пациенти примаат терапија со таблети. Да нагласиме дека зголемувањето на бројот на болни од диабет, односно шеќерната болест, има на ниво на држава, но и на светско ниво. Во Центарот за диабет во Дебар сите болни навремено ја добиваат потребната терапија. Уште 8 дена неделата од највеселата ноќ од годината. И покрај тоа што и понатаму живееме со пандемијата на COVID-19, се чувствува пред новогодишната атмосфера. Печалбарите почнаа да пристигнуваат, општината го разобуваа и градот со новогодишната елка и новогодишното осветлување, а граѓаните во еден помал дел се интересираат каква е понудата на угостителските објекти за дочекот на новата година. Деновиве организиран дочек на нова година најави Дебарски бањи Цапа. Според управниот борд на ова предпријатие веќе се почнати резервации за дочек на нова година која се организира во хотелските капацитети на Дебарските бањи Цапа во Бањиште. Организиран дочек на нова година ќе се организира и во неколку приватни ресторани во градот Дебар и околината. Сепак и оваа година поради пандемијата поголемиот дел на наши сограѓани новата година ќе ја пречекаат во своите домови покрај богатата трпеза. Најавено е во дел угостителски објекти и жива музика со познати интерпретатори на народна и забавна музика. Во дебарските училишта има најава на донатори за обезбедување на новогодишните пакетчиња за учениците. Според информациите на детската градинка Брешија, наредната недела ќе се организираат и новогодишни програми по повод дочекот на новата 2022 година. Невладините организации кои функционираат во Дебар, посебно во сферата на заштитата на лицата со посебни потреби, исто така најавуваат новогодишни средби со членовите.
Министерството за внатрешни работи и оваа година во пресен на новата година укажува на противзаконската употреба на пиротехнички средства. Ова употреба е опасна и се казнува најстрого, велат од Министерството. Со закон за прекршоци против јавниот ред и мир се укажува на казнивоста за неовластено употребување на пиротехнички средства. Така и граѓаните во нашиот регион треба да го почитуваат овој закон, бидејќи често пати употребата на пиротехнички средства создава опасности при употребата. Почитувани гледачи, ги проследивте вестите на Телевизија 3. Ви благодариме на вашето внимание. Пријатно!